Мажити, може надвор ако имате прашање? Може. Дали до владата ги доставивте предлозите за министри? Се работи, значи, деновиве. Деновиве ќе бидат доставени? Да. Ние и до ден денешна се до 12 се do të jenë zëvendësministër i brendshëm, zëvendësdrejtor Dogana. Këta 2-3 ditë mendoj do përmbyllet. Po në vend të Angellovit kush do të jetë? Jo. Ba, veç ka ardhur, domethënë, për herë të parë, në drejtori ka drejtor shqiptar. Po. Është vendosur? Po. Sa i përket zëvendësministrave, kur pritet emrat e rinj? Po që emëru, sot ushtron detyrën, po. Që Muhamet Selam Ali. Po, sa i përket zëvendësministrave, emrat e rinj kush do jenë? Këto ditë, domethënë, debatohet në strukturat e aleancës. Aty fjalën kryesore ka zoti Arben Fetai, normal si pjesë e VLEN-it. Keni afër që do ngelen një hise e ASH-së, apo ashtu do vazhdojë? Po, po. Në opozitë. Domethënë, do ngelen gjithçka në kuadër të VLEN-it. Министре, вчера имаше состанок на Централното претседателство на ВЛЕН. Какви заклучоци донесовте и еден ваш став, ќе продолжи ли Вреди да расте и на кој начин во следниот период? Значи, веќе расте. Вчера се кооптираа членовите од Алијанса за Албанците, на чело со Арбен Фетај. 10 члена од нивна страна, во рамките на ВЛЕН е избран шеф на штабот Аднан Азизи. Вчера елаборираше за екипата што ја формира, отварање на штабови по сите градови каде се претендираме, значи, за локалните избори, и работат на визијата и програмата. Уште едно прашање имам, новиот директор на Центарот за управување со кризи доаѓа од редовите на Вреди. Сметате ли дека ќе успее да следи темпото на досегашниот директор Стојан Чајандов? Може и да го надмине. Дали ги доставивте предлозите за нови министри до владата и кога се очекува седницата на собрание? Значи, деновиве се комплетира листата, значи, и со членови на владата, и со заменици, и со други позиции. Konkluzioni që përmendët pratënisht edhe shqip. Për mbrëm? Për mbrëm. Po mendoj që i thash ato mbrëm. Вице-премиере, рековте дека вашиот предлог за нов министер за здравство ќе биде Азир Алиу, но тој е доктор на информатички науки. Дали мислите дека добро ќе се справи со таа позиција? Не мора, мислам, министер треба да биде добар менаџер, кој што го познава системот, кој што може да придонесе, значи, за подобро управување на тој ресор. И имало примери и во минатото, и сега, значи, Азир Алиу, мислам дека е добар и најдобар предлог за таа позиција. Вистина. Може министерка.